Точно 34 млади пливачи во машка и во женска конкуренција се појавија на стартот на Илинденскиот пливачки маратон, кој денес ги разбранува водите на Охридското езеро. Ова беше 41-во издание на овој пливачки маратон во должина од 2,5 километри, кој инаку традиционално се одржува на самиот празник Илинден, но поради неколкуте позитивни пливачи на COVID-19, истиот беше одложен и поместен за денешниот термин. Спортски педагог и тренер на пливачкиот спортски клуб Челици од Штип, Мирко Јакимовски, за овој маратон ги подготвуваше двајцата членови, Вероника Зашевска и Методи Георгиев, на базенот во Радовиш и истакнуваше дека ќе биде задоволен да се исплива предвидената патека. Денес Вероника Зашевска, инаку генерација 2005 година, успеа да се надмине себе си и го освои 10-тото место, што претставува одличен успех за неа. Исто така во светло издание се покажа и Методи Георгиев, генерација 2006 година, кој на крајот го освои 60-тото место. Интересно за сите млади учесници беше појавата и настапот на нашиот прославен маратонски ас Евгениј Попацев, кој пливаше вон конкуренција и беше како репер водич за сите пливачи, а на крајот, се разбира, го освои првото место. Штипските челици ја оправдаа довербата, задоволни се од постигнатиот резултат и веќе од утре продолжуваат со подготовките за наредните искушенија. Поради затварањето на базенот во Радовиш, тие најверојатно ќе тренираат и ќе се подготвуваат во Велес. Инаку, според календарот, штипските челични можеби во поголем број ги очекува настап уште на маратоните на Тиквешкото и на Велешкото езеро.